Голем интерес за летната школа на Штипската библиотека. На курс се пријавија над 50 дечиња кои ќе бидат дел од Библио Арт 2016. Очекувам дека ќе биде многу интересно, ќе научиме нови работи и ќе се запознаеме со нови другарчиња. Баш би сакала да одам во градот Скопје, да ги посетиме институциите. Ќе се дружам со деца што не ги знам и ќе ги запознам. Ќе може да добијат некои општи познавања во однос на литературата, уметноста, културата и истовремено ќе можат своето слободно време да го поминат на добар и едукативен начин. Веруваме дека оваа едукативна школа ќе прерасне во традиција. Ова е прв пат и за прв пат библиотека во Македонија организира и реализира една бесплатна летна школа со траење од 10 работни дена. Наредните 10 дена учесниците ќе научат нешто повеќе за новинарството и односите со јавност. Моја задача на овој камп ќе биде да се обидам да го побудам интересот за новинарството, меѓутоа да ја победиме заеднички и онаа нелагодност и страв што се јавува од камера, да научиме да се обраќаме директно, непосредно и јасно и гласно да го кажуваме своето мислење. Односите со јавност не се нова проблематика, ниту пак нова област. Можеби не се толку познати кај нас, но во светот постои со децении. Речиси да нема некоја поголема компанија која што нема задолжено лице за односи со јавност, која што ќе знае како да ги насочи сите соопштенија за јавноста, сите контакти со новинарите. Но и за музиката и уметноста. Во текот на овие десетина дена дружење ќе се потрудиме да опфатиме неколку интересни теми од областа на музичката уметност. Можеби малку повеќе внимание ќе обрнеме на класичната музика, нејзиното доживување, воспримање, секако интерпретација. Ќе се изучува повеќе за македонските традиционални народни инструменти, ќе се изучуваат некои песни кои се не толку популарни, истражувани од нашите поднебја. Заинтересираните учесници ќе имаат прилика да се запознаат со некои основни ликовни вештини во областа на ликовното изразување, преку практична настава, со цртање на претходно подготвени нагледни средства, значи одредени форми. Како и за бонтон, кој е важен дел од нашето секојдневие. Кандидатите ќе бидат запознаени со вистинските правила и норми на културно однесување и живеење. Освен тоа, ќе поработиме со кандидатите и за подигнување на самосвеста и самодовербата. Во склоп на Библио Арт, учесниците имаат организирано и посети на културно-историски знаменитости во Штип и Скопје.